Дискриминирачка е одлуката право на бесплатен јавен превоз да имаат само средношколците во државните средни училишта и студентите на државните универзитети. Реагираат голем број родители, ученици и студенти. Веќе неколку години наназад, Народниот правобранител по поднесени представки реагира за ваквата дискриминација по основ на статус во образовниот процес, но молку од ЈСП, град Скопје и Советот на град Скопје. Укажавме токму на тој податок дека како обврзници на плаќање на определен придонес, данок или такса се јавуваат сите граѓани, без разлика дали детето на определен граѓани не запишано на државен факултет или државно училиште, или приватен факултет, или приватно училиште, односно дека сите плаќаат подеднакво во зависност од пропишаните норми, но не ја добиваат подеднакво и потребната услуга. На ваквата одлука реагира и советничката Јанчева при Советот на град Скопје. Тоа беше предизборно ветување на Арсовска и рете да го исполни тоа што го ветела, вели Јанчева. Тоа го поставив и како прашање советничко, за кое што се уште немам добиен одговор, рокот тече за добивање на одговор, што правиме со ветувањето предизборно на градоначалничката, дека ќе субвенционира бесплатен превоз и за средношколците од приватните училишта. Значи, моите контакти како советник со граѓаните се дека тие прашуваат, ја прашуваат и на тој 24-часовен мејл и 24-часовен телефон кој што е воведен од кога е таа градоначалничка, меѓутоа, барем за писмениот дел, мислам дека не добиваат директен одговор до сега. Град Скопје пак ја префрала топката на владата. Проблемот е суштински и се однесува на потреби од законски измени и носење на одлуки на владата. Во моментот во Македонското собрание има иницијатива за предлог на измени на Законот за средно образование за да се овозможи еднаков статус на сите средношколци. Во исто време, за студентите дотации дава владата со наменски средства од Министерството за образование и само таа може да донесе одлука за еднаков третман на студентите без разлика на кој универзитет студираат. Бесплатното возење со автобус започнува утре. Мерка со која се опфатени пензионерите, средношколците, студентите на додипломски студии и лицата со попреченост.